Благодарам. Благодарам, професора. Благодарам колеги от Сдружението на Поделенски наставници Зон Шум. Имам така чест и задоволство на ден, да присъствам и да разговарям за темата инклюзивно образование. Образованието поминува животот на сите луѓе во светот, отварајќи можности и потенцијал за развој и промена. На децата им е потребно квалитетно образование, кое ќе им помогне целосно да го искористат својот потенцијал и да ги зголема шансите да станат среќни, здрави, успешни, но и корисни членови на нашето општество. Инклузивното образование представува процес, преку кој се излегува во престанец и се одговара на различните потреби на децата со попреченост. Инклузивното образование подразбира дека сите деца се вклучени и прифатени во образовниот систем. Заедно со своите ученици, да ја делат учумницата, да ја делат клупа, да ги изведуваат сите активности како и нивните врстници. Целта на инклузијата е децата со попреченост пред се да бодат здравши. Каде што можат да комуницираат пред се со своите врстници, со ученици во образовниот процес, да развиваат пријателства и да учествуваат на активностите кои се реализираат во училиштето и во самото општество. Ние како наставници добиваме ученици со попреченост и секогаш поставуваме прашања како правилно тоа дете да го инклузираме во мојата училица, како правилно е потребна имплементација на инклузивното образование. Според мене има неколку аспекти, а најбитниот првиот аспект е социјалната инклузија. Ученикот со попреченост најпрво да се прифати во самото одделение, во самата просторија во која ќе поминува школувањето, да следи здрав живот со своите врсници, да гради пријателства и на најважно за децата со попреченост е по најраната возраст ние наставниците да им направиме само добрва која не е такава потребна на децата со попреченост. Потоа треба ние како наставници одлично се работка со родителите на децата со попреченост, со работка со асистентите на децата со попреченост во обучењето има асистент. Исто така е многу битен дел е со работката со службите во училиштето и со локалните самоуправи. Кои се недостатоците кои ги има училиштето? Знаеме дека имаме и недостатоци кога се работи за инклузивното образование. Најчесто се несоодветниот пристап кон училиштето и училишните простори. А не идуваме на недостаток на лифтови за горните простори в училиштето, а со самото тоа на децата со физичката попреченост им се ограничува движењето в училиштето. Имаме несоодветни туалети кои не се прилагодени за децата со попреченост, недостаток на асистивна технологија, недоволно обучен наставнички кадар, недоволен број на образовни и лични асистенти, недостаток на организиран превоз од дома до училиштето и назад за учениците со попреченост. И едно од најважните е едукација на родителите на деца со попреченост. Континуирани обуки, континуирани советувања и насоки како пред се да ја прифатат попречеността на своето дете, затоа што ни се потребни и ќе станат равноправни партнери по имплементација на инклузивното образование во редовните училишта. Можеме да погледнеме сега неколку слики. Јас сум горда што работам во училиште каде ги има сите услови за имплементација на инклузивното образование. Се надевам дека сите училишта на Државна Македонија ќе ги има рампите, лифтовите, тоалетите за децата со попреченост, ќе имаат асистивна технологија за сите деца кои се наоѓаат во училиштето,
наставничкиот кадар ќе биде добро обучен за сите попречености кои ги имаме во училиштето. Ова е пример како се инклузира ученик со спинално мускулна атрофија, односно со физичка попреченост, кој живее здрав живот, и ученик кој сними филм за УЕФА, и ние сме едно зрно ориз во целата наша земјна топка, и ученикот на сите во светот им покажа дека ако има физичка попреченост, може да живее здрав живот, да игра футбол како сите негови врсници и е амбасадор на детските права во Обединените нации. И јас сум горда, и треба да биде горди и нашата држава, како вакви примери. Се надевам дека и во иднина ќе имаме уште подобри вакви примери, како и нашиот ученик, нашето училиште. Ви благодарам многу. Ми беше чест што сум дел од ова.